Добредовте во За или против, јас сум Љупчо Цветановски, мој денешни гости се медиумскиот аналитичар Виктор Грозданов. Добредојде. Добро ве најдов и благодарам на поканата. Колумнистот Александар Ристевски. Добредојде. Добро вечер, добро ве најдов. Виктор, вака ли крајот мириса? Сето она што ни се случува, многу нови, многу чудни деанија, злодеанија, сето она што е во македонската јавност со која што нели е таа, да не речам, дамлосана. Еве, имавме ситуации, чувме дека Ковачевски ќе се селел два пати, го кажал тоа, ќе излегува од државата, ќе излегува од влада, ги плашел во коалицијата и во СДСМ и во влада. Потоа имаме Ахмет и прозборе на македонски, на вистина прозборе, после толку години. Имавме и Тала Џафери беше на гробот на светите браќа во Рим, честувањето. Што се случува во Македонија? Многу новитети, да не речам. Од овие тројца што ги набројавте, само Тала Џафери има државнички капацитет. Ова го тврдам вака од човечки аспект. Не кажам дека се сложувам со неговиот пристап као председател на собрание, начинот, изборот и така. Зборам како човек, како државнички капацитет. За Али Ахмети дека знае македонски тоа. Сите го знаеме дека знае. Човекот со години разговараше преку посредник, односно преку преведувач и така натаму. Го слушавме у разговори со Груевски, така натаму и така кога натаму. Кога му суфлираше токму на Ковачевски, што да каже, исто каже да, на македонски. Да, не, добро, тоа е, мислам, се знае, тоа не е ништо спорно. Да. Мене ми е најспорен нашиот премиер. Јас, вообичаено, кај вас во емисии, знам да бидам безобразен кон останати групи. Ке ве замолам да не мислите дека вас бе навредувам или гостинот. По односот како се однесо Ковачевски кон Демократската унија за интеграција, јас живам во Карпош 1, Ковачевски намест ни таче, ни чурка, ќе го наречат копилјакот на дуј. Така ќе го викаат. Ова ја кажем најсериозно. И тоа, значи, не е тоа навреда, туку станува збор за сервилен човек, кој што и да му кажат он за својата фотеља, све ќе направи, така натаму и така натаму. Без разлика што повозрастните политичари одат кај неговиот татко, неговиот татко се труди да ја балансира работата, јасно му е кој му е син, сите потези кои што ги прави повозрастниот Ковачевски, се во ред, и ја би го правил истото за дете, ама очигледно е дека премиерот наш не знае каде се наоѓа. Јас ја гледав емисијата пред да дојам кај вас три пати поред, каде што гостуваше во само интервју кај господин Гоце Михайловски, ваш колега, наш другар и така натаму. И он, ќе ви кажам, две работи. Прво му вика за Бехтелиенка. И он му вика, тоа е со закон договорен и готово е тоа. Па со закон можам утре да договорам да ти скршам глава. Мислам сега. Так. Мислам, не внимава што зборува. Значи, може да кажеш стратешки партнер, може би да ја ревидираме во финансискиот дел, има начин како да се извадиш. Значи, политичка култура нула. И втората работа, беше Михайловски искусен, му вели за платите. Премногу реклама, малашто. Не. А, за кај вас? Добро. Кај вашиот колега од другата телевизија и така натаму се извинувам. Да, не употребуваме, да. Значи, он му збори за регулаторни тела. Да, збореше господинот кој што не знаеме кој е за или против, за тога тоа ќе видиме. Ти си за Македонија, тоа е против душманите на Македонија, да, така се говорим. Или со вас. Да не знаете што е регулаторно тело, ќе ме разберам, не сте биле од дел таков, препознавате, но не сте работеле во таков сектор. Ковачевски знае што е регулаторно тело. Регулаторно тело се финансира од бизнисот, не од граѓаните. И он му вика, и сообштена јавноста дека председателот на владата треба да се спореди со тој што е во регулаторно тело. Па тој во регулаторното тело зима плата намерно по-понема од тебе, за ти да не можеш да му сугерираш. Иначе не би постоело. Затоа се вика независно регулаторно тело. Да нема влијание. Капацитетот му е наметнат дека од него се разденува во држава. Не бе, таче бе, не се разденува од тебе. Ке те снема крајот и доаѓа. Подобро е да си оди. Значи, сите спекулации не викаат за у Америка. Сакал да беге у Србија прво.
приказните там, оној Маричич, како се вика, што глуми за евроинтеграција и подпредседател на владата. Мистер Бифтек. Не е важно, што сака нека јаде, може и кебапчиња да јаде ако сака. Тој се иде во Брисел, лобира он да се вработи во Брисел. Па тоа ли е државнички капацитет? Следува една голема преселба на народите април следнава година или? Па, а неки има камбек, враќање. Мислам, не камбек на осем политички, некоја друга партија што ќе дое камбек. На нив камбек. Е, лај при нас ќе биде. Знаете, има еден, бидејќи многу сака милуваат со бугарите да се дружиме, ја ќе им кажам еден бугарски виц. Тоа е виц од службите на нивната безбедност. Се вика вака, аз не знам какво сполуха, орел, рак и штука. Орело вика на високо, штука на длабоко. Рака назад, телефонската линија за мира. Е, сеја ни Тодор Живков не добива број. Не може ни да ургира. И доаѓа тепа што ти вика, кој е крив, кој е прав, аз не знам. Задникот штети го штетам. Ето, тоа ќе им се случи. Вака, на бугарски. Мислам, се извинувам, јас знам дека ме поправате секој ваши. Але ви благодарам што бевте во моментов трпелив кон мене. Се сели Пендаровски веќе пред неколку години. Рече дека нема, не би одбил, не би живеел тука доколку да не е. Не би бил председател, он би си селил. Така. Е, сега нема да биде најверојатно следниот април, така се веруваат за Пендаровски, за Пендаровски. Така, во контекст на селењето на Таче што бил за амбицијата да си одат. Како момент пренесува дел од медиумите на два пати се заканувал со своја оставка и заминување дел во Америка, дел каде и да е, нели? Од државниот врв сегашен освен Талат Џафери, никој не останува во државата. Ковачевски ке се селил, Пендаровски веќе кажа декларативно. На другите фамилиите им се во странство. Така. Да. Кој ке остане во државата? Е, овој порив за селење некако, не ли ти е чуден или па природен? Па најверојатно ке останат овие вработеливе што ке ги донесат, што ке оградат автопатот. Тие може ќе останат, ако им се бендиса. Компензација, сириците, како афганистанците и да. Како преодна фаза так. За... Види. Знаеш, кој ќе земам вака воздишка, обично сум речи човек и брз на јазик. Арно. Тоа е, апропо колеги од други медиуми кои спомнавме, кај еден колега на една помала телевизија. Не сега, ајде, да ќе спомнаме пред реклама за... Да се насмееме. Или за ова, или праша, за некој. Ме праша на финишот, ова беше пред некој си две-три години, ме праша на финишот на двочасовно интервју со мене, ми вели, дали ќе не биде, јас почнам да филозофирам. Вика, те сечам, да или не. Пред свршен чин, да или не, дали ќе не биди. Јас го дадов одговорот и реков, да, Господ ги чува будалите. Така да, во дадената ситуација, ние како луѓе пред се, јас не сум од оние луѓе што вели дека треба да го обвиниш народот за дисфункционалноста на политичарите и на носителите на јавни функции, но повторно ќе апелирам јас како личност до народот една многу битна работа. Кога ќе ви дојдат политичките партии, кога ќе ви дојдат одредени потенцијални носители на јавни функции, поготоа тие што се избрани функции, затоа што ние забораваме една работа. Ние во Македонија доста ги девалвираме избраните функции, избраните збориме директно од електорат. А на крајот оние што се именувани делуваат дури поголеми. Тие што се именувани треба да се плашат од избраните, пошто избраните се тие кои го имаат легитимитетот. И ние гледате во каква ситуација се доведовме сега. Ние имаме премиер кој нема легитимитет. Ние имаме премиер кој е ставен. Ние имаме втор вице-премиер кој исто така нема реално изборен легитимитет. Барем не како носител на изборна единица. Значи ние имаме два ликови која водат во целост државата, имаме која апсолутна власт имаат, а немаат директно електорална избраност од так, народот. На директни избори. И сега, кога народот ќе избере некого, треба да се пази од нереални ветувања кои делуваат многу романтично, многу убаво, но професионалците во секоја област ви кажуваат како функционираат работите. Јас со луѓе сум зборел, еве пример, ќе земам тема каде што јас се сметам јак, нели? Тема на пензиски реформи, систем, ово. Ќе дојде некој ќе ги набуцка, бе, предвреме, ке... никој нема да оди луѓе предвреме пензијата граница, само ќе закажува, како предвреме? Кого Данска, 74 години ставија. Австралија, 70, Германија, 60. Да, така. Гледате во Франција, народ се тепа на улици, то пазите, Франција имаше прилично низок, Франција дури сега е достигнува Македонија со 64, сега. Да, да.
И се бунат Макрон, вика, тоа е завршена работа, дочаве рипате скоката, тоа е крај. Или ќе биде толку, или нема да има пензијски систем. Второ, народот, кој веќе ја спомнувам таа тема, народот треба да знае една работа многу битна. Дека ние со влегување во Европска Унија, доколку потенцијално влеземе некоја, што 30-35, не знам која да е, Европа ти забранува социјални трансфери во пензијски систем? Значи, колку има, толку треба. Ние сега може би 40, т.е. ако е сумата да кажеме 10.000, некаква си, 4.000 од буџет, ти само 6.000 имаш во пензијскиот систем. Затоа ние билдаме втор стоп, па ги убедуваме луѓето на трет стоп. Тоа е поентата. Нема во тоа купче пари. И еден ќе каже, па кај се пари? Ма нема. Тоа е абсорбционата мојк. Кога системот бил правен пред 150 години од време на Бизмарк, било продуцирано 6:1. Значи 6 да стават, 1 да зима. Ние се имаме 2:1. Да. Тоа е така неодржливо. И леве луѓе ги прашувам, тие што имате 30.000 плата, викам за пијам колку ви оди? Па вика 6-7.000. И па 26-7.000, 14.000. Па толкава пензија имаш. Тоа е капацитетот. Не можеш да имаш поголема. Така да ние сме прилично нереални и сакаме да веруваме во бајки. Луѓето ќе не лажат, тие што ни доаѓаат нередко на врата. Е сега, што е проблемот? Проблемот е што ние не киме да веруваме во реалноста, сакаме бајка, и која нема да се исполни бајката, после се светиме, па вашите, па нашите. Еве јас, пошто сум дете израснат од чајер, јас еден куп албанци им велам една работа. Што вие добивате како личност? Што добиваш од ДУИ, што добиваш од Алијанса, што добиваш од БЕСА? Значи, од секој политички играч го праш, што реално добиваш? Ајде за флјамурот, за знамето се разбравме, така? Ке има знаме. Ајде за јазикот, има јазик. Добро. Што реално добиваш? И тие мерки што си ги добил во животот, тие бенефиции, да кажеме, дал за трето дете, дал за семејство, дал за невработување, дал социјална помош, па тоа ти го донело од 10 такви одлуки, да кажеме, 8 биле на ВМРО, една, две биле на СДС. Ниту една не било тие албански партии кои ти упорно ги гласаш. Од друга страна, кај ни населението најмногу се сели, така да ние добиваме една ситуација каде што се вкупното население во Македонија е заложник на филмови и митови во кои сака да живее. И на крајот, кој ќе дојде до ѕид, кој ќе дојде фрустрацијата, на крајот младите, кои не се толка идеалисти, им пука филм и си одат. И сега имате ситуација, еве кафичик во наша околина, во близина и ти кај што живеш, келнер не може да најдат. Ти текнува пред 10 години, како беше? Така, толку келнери немало никогаш во Македонија. Така, ама пред... Ете... Можел да кажам нешто? Е, а пред 10 ова, а пред 10 години, јас се сеќавам во кафулињата каде што сме оделе, газдите до толку имаа сила и до толку имаше млади, до толку имаше невработени, што дури кога ги натера предходната власт на ВМРО да помане дека мораат плати сега да пуштат, ќе им пуштеа плата, ќе им ги земеа навработените платите и после секој ден им дава дневница и бакшиш. Така, мора секој, тоа секој, да го прават, што... знајќи да. Така. Значи, апропо политичарите кои ги спомнавме, кои ги наброја, Ахмет е смешно да го гледаш после 20 години како се обреке на македонски, значи, очигледно е... Кадемек се освестил. Не, освестување нема таму освестување, тоа е веќе шаховски потек кој позадината ќе видиме наскоро, ќе видиме, ќе дознаеме кој е шахот. Да. Иначе човекот се зборува македонскиот, секој зборува, но никогаш медиумски не се обратил. Како што рече ти сам, так, освен во интерни муабети и во бомбите со Груевски го прави. Не верувам човекот... на данајците така ни дарови кога. Кога, но сега тоа има агенда, так. Така. Ќе видиме што е. Талат на гробот на Свети Климент, бое на Кирил Методи во на Свети Кирил во Рим, се извинувам. За мене е логично нешто, ако досега не бил, тоа е проблем негов. Но е логично да оди председател на собрание, а дали досега не одел, тоа е веќе друг муавет. И пак ќе се сложиш со мене дека од трите одобрени што ни ги даде нашиот драг домакин, дека само Талат Џафери има државнички капацитет. Во дадената ситуација, да. Да. Од генерал ликовиве кои ги спомнуваме, и актуелниот наш премиер е човек за кој можам само да употребам едната фраза што порано вика, дали може полошо? Да, може. Ја води државата. Така, мислевме дека Заев е, нели, крај на преиштата, но не бил. Не. Заев е за него Макрон. Маргарет Тачер, како се железна леди. Да... Може би затоа ја доби позитив... позицијата. Да. Може би затоа ја доби позицијата. Па, не знам, ќе видиме со. Така да. Имаш интересна теза за Бехтел Јенка. Сите во моментов гледаат на Груби во таа негова улога како човек кој што, нели, ќарува најмногу од ситуацијата, како себе промоција, да не речам
маалски манга, нели, испаѓа, но ти велиш дека и не е баш така работата и дека токму груби ќе биде оној кој што на крајот на краиштата ќе треба да биде оној што ќе вика по некого и кука можеби. Како беше, груби на крајот најмногу ќе губи, нели? Така. Оној кој силно љуби. Види, ќе ви кажам една па некако со приказна, ама вистината. Станува збор за Сеат Кочан, кога од моја страна предупредување барав да се даде изјава од еден висок функционер дека Македонија ќе смени името. И он вели, не, така натаму. Викам, да сте додам ја на вистинско место, кај поранешни СДС-овци, кај ние нормални не од СДС. Викам, кажам што, како разговара човекот. Ми вика, вели вака, да знаеш, вика нешто. Од СДС. Нема веќи коштаплери. Ситни души, да не употребам друг збор. Тоа ќе го кажува некој од СДСМ? Некој од СДСМ. Со мина труд. Од прва рака. Со многу мина труд. Ситни души, ќе го изрекетират и ќе го стават у затвор. Сеат Кочан изгуби 1000 обработени, градежна фирма, е него у затвор, некој од ни да го помилуваат и да разговараат за помилување, за манипулација со документи за тројца обработени. Не за машини кои што лажеа. Така, големите лаги. Не станува збор за криминални деанија. Така. Значи, не може он да копа за 6 милиони евра, Силјан Мицески за 12 милиони евра, истата количина. И тој да не чини. Така. И Силјан Мицески е штедна книжка, а ова е расипи куќа. Шо е 6 милиони поевтин. Мислам се, и сега доаѓаме до зборот, ќе ни доаѓа Бехтел и Енка, ќе ни носат луѓе, па ќе носат луѓе, а ни намерно го прават тоа. За тие луѓе не е проблемот што тие ќе работат тука. На нашите нема да им дадат ни пристап, ни патишта. Пред некој ден се расправав со еден пријател кој што разбира градјевина, ни пристап на патиште нема да им дадат. Знаеш, тоа е околни веш од... Да не мислите, јас по струка со металург, минатиот пат јако аз гостував кај вашата колешка господијата Коровешевска, зборев дека Макстил, Факом може да дадат сериозни челици со сериозен квалитет да се натправат надвожници, да се асфалтираат патишта и така натам кај што треба да се употребува. Овој вика технологијата ја ставам под државна тајна. Значи, мојот соговорник, само затоа што е повозрасен, не сакав да избришам патос со него. Еве сериозно му кажам, и подобро е да седи дома на господинот Иванов му зборам. Мојот тетин изградил 200 километри пат. Една чурба не го частеле у животот. И ми вика, дај да ти ги кажам сите финти. Бе, каква државна тајна у патишта, бе, нема таа тамо. Државна тајна имаш у телекомуникација, кога сум ја председател, вие сте началник на генерал штаб, вие сте главен на разузнавање, па нешто да има кодирана форма, да има криптологија, тоа е државна тајна. Да. Разговорот меѓу нас, да не може секој да го слушне. Како тоа градиме патишта, државна тајна. На мене, кој што студирам наука, металургија, кој што ти вика имаш НДТ, нова достапна технологија, и се интересираш. Сакам да градам, например, со челични плочи. И он ти вика, стискаш тамо, гледаш и тоа е тоа. Бехтел и Енка, најкриво ми е што дојдовме у фаза, не се станува збор се дали ке крадат. Сите викат ке крадат. Току зашто груби са да го води крадењето? Се тоа, у таква расправа ја влегуваме. Абе, луѓе, абе, чекај малце, он е вашиот колега што се представо председател на Сдружение на новинари. Аман сите ги изнареди. Не, сите ќе ги изнаредам, зашто? Што, тие се јавни личности, нека ме редат и они мене. Па он вика забрането рекламирање на медиуми. Па ако има дозволено рекламирање на медиуми, прво имаш точно се знае која институција ги дава парите за рекламирање. Тоа ти иду агенција за медиуми. Таа вика, ке се рекламира, бидејќи државен проект, со европско знаме ке оди и така натаму. Ке кажеме колку надвозници, колку аквадукти, колку мостови, колку концесии, колку експроприации ке дајам. И народот ке знае. Тоа е рекламата, тоа е информирање на јавноста. Виктор, дали паметиш од 2014-та натаму? Мислам, се извинам се, јас сакам да ви кажам, луѓето се однесуваат сервилно по целата приказна. Дали паметиш од 2014-та натаму
таа предходна влада зашто беше сатанизирана и зашто дори се водеше постапки беа гонени луѓе. За предизбор, не, за предизборно рекламирање. Не, имаше грешки таму. И за ма чеки сега да забраниш да отвараш нешто затоа што може притисок да одредена градежна фирма го забрзала патот за да можеле да го отворат предизбори за да се пофалат. Такви обвинения имаше. Не, фарса, не, не, човекот си се рекламираше, дојдоа наши колеги, за да не ги менувам, зема, вика, нема знаци. И се јавуваат од градот, вика, како бе нема знаци и така, и промаши или еден знак, стварно го немаш. Следниот ден го ставија, колегите најнормално се изреагира, значи не дојдоа, ја нити им реков, не може, са ќе ќутиш тука мирно, ќе стоиш и така, сме земале пари од градот Скопје, јас сум бил директор на таа телевизија. Не ми се јави мене никој, ајде да го убиеме са водителот или или новинарката што го правеше прилогот. Мислам, сега така не беше баш така. Али дека направија грешка, дека влегоа во еден филм, све што лета се мачка на леп, тоа сакам да кажам, дека значи тука се залета. Ама затоа постои регулаторно тело. Затоа и се па се да ги координира и да ги стегне по себе, да ги стави. Таа реклама може да иде од државата. И толку. И немаш ти понатаму. Така. Или, например, имате избори. Ушто ова, да го оставиме домакино да водиме се. Ако имате избори, немаш ти Гордана Силјановска на сексологија да ја отидеш. Или на Пендаровски, сега председател, да му одиш дека цртан лик од Ice Age, како беше. Нели? Да си играш мајтап и регулаторното тело си молчи. Ове, ти ја кинам одма рекламата. Не телевизијата, не ја казнувам. Ја казнувам партијата. Зато постои Државна изборна комисија, зато постои регулаторно и затоа тие зимаат плати огромни за тоа што премиерот треба да научи дека се тие платени за таа работа. Се извинувам, господине. Имаш проблем со тоа како ликовите кои се во тие тела и на тие позиции, ти имаш проблем како стигаат до тие места. Значи ние на хартија, ајде да поедноставиме малце. Ние на хартија мене еден европеец, да кажеме, ми каже една битна работа. Вие сте вика царе, вие се имате вика. Како кам се имам? Сите тела, сите институции, сите места, сите контролни механизми. Ние, вие сте цари, вие вика вака, да се направика, може да влезете во Европа и сегде. Значи, на хартија, се тоа што Европа од нас го бара, ние го имаме. Поентата е на негативната селекција. На како се бира кој како, како, да кажеме, доаѓа до тоа место и со кои референци. И дали е човекот Скоројевич, нели? Обично кога ставиш Скоројевич за народот да знае, Скоројевич е човек кој е извлечен или од негде, ставен, нов, збунет, викат му треба време да се прилагоди. Затоа ние имаме проблеми, затоа што на места кои се професионални, ние ставаме човек кој треба да се прилагоди. Година, дена, околината, две, помина времето. Ние на многу места не ставаме и не негуваме кадри. Ние ставаме, нели, ставаме премиери, ставаме министри, ставаме директори, ставаме функционери без мина труд. И кога е минатиот труд, знаете што правиме? Пример, работно искуство има. Еве сега, кој беше интересен? У филмски фонд го ставиле човекот, работел не знам каде, економист бил. И многу сал, добро, еве сега, јас утре сакам да водам нешто што никад не сум видел. Значи, не е поентата да биде желботека. Има еден куп институции каде што се ставаат луѓе. Не мора да биде струката со која се занимава, да кажеме, институцијата. Барем да е од институцијата. Значи, барем да знае Трајко, кој е Петко, кој е Станко, кој е... Може, дали може, се разбираме? Значи, ние имаме проблем таков. И тоа е најголемиот наш проблем. И цела македонска нација треба да свати една работа. Кога ќе се открие криминал, кога ќе се открие тешка злоупотреба на државата, на тој што пријавил му се честита, а не му се вика дека е кодош, а за овој другиот му вика дека се снашол, каде у свет човече го гледаш дека е еклатантно прави глупости и смарт ес, нели он е паметњаковиќи од позади, шо бе, шо се меша, се снашол, како бе се снашол? Па затоа ради таа логика балканска, ние имаме правени идоли од криминогени структури. Пази, криминогени структури се секојаш интересни, атрактивни, забавни, добри за филмови,
Ама не за да бидат рол модел. Ние сме гледале филмови, јас и ти каубойски. Ама на крајот шерифот победувал. Значи Джон Вейн, кога сме огледале, Джон Вейн бил шерифот. Не бил Джон Вейн тој што ги утепал 30 души. Дали се разбира? Добро ти е. Добро, да, така. Другата тема со која што е обременета јавност, еве, вие сте колумнисти, меѓу другото, еве, јас сум тројцата колумнисти или мускетари, што и да речем. Колеги ние се. На страна тоа башка, да, сите. Од различни медиуми ти имаш стаж, ти имаш голем стаж, ја само 24 години. Сите. Така тука, што... Не, по стар ти најстар си. Да, не по години. Да. Не, не, во стаж. Така, да, е, па добро, вие имате дупки во стажа, така. Да. Да. Значи, јас сум најмал по секоја основа. Да. Добре. Да си знаеме. Уставните измени. Таа приказка што се тера, Бугарија, сето оно што ни се случува, оние странски емисари кои што катадневно не доаѓаат, не убедуваат, повторно оние фаталистички моменти, нема друга опција, нема шанси, крај или чекаме сато да ни убедат. Уставни или потоп, како гледаш на сето ова што ни се случува? Са ова треба да идам контра родениот ми брат и контра човекот што го знам подолго од родениот ми татко, тоа е господин Текимовски. Они викаат, нема што ние бугарите ги ставаме во уставот, бидејќи нема да застанат со барањата. Тоа е тезата. И тоа е факт и јас се служим. Ја викам, добро, ќе ги ставаме во уставот и ќе бидам 10.000 пати попаметен од бугарите и ќе ги сопрам тука. Ама? Ја се тоа одговорот. Ама, на овие другари, бе, од, за жал, Социјалдемократскиот сојуз, овие што го имаат узурпирано Социјалдемократскиот сојуз, оваа банда невидена, која што не е ни клептоманска, они се упокушаја, ни сакат да бидат клептомани, не им иде, разбираш, нема талент, ти траси сериозен јунак за таа работа. Значи, нив не на клоци, не на боксови. Знаеш, што е егиска техника од Карпош 1? Идеш ке Ристе Егезо, тоа не автомеханичар, изимаш заредена шипка од кај него, го мааш у кичма... Не, така да не претеруваме. И да фати сепса. Тоа е се фигуративно. Архаично, не ли? Архаично се да. Значи, овие луѓе, значи не можат да се носат, не разбираат што значи. Еве, јас ке се договориме, така? Прво ќе иставиме вредите во уставот. Значи, више бугарите не ги зборам, ставаме евреите са, хрватите, ставаме црногорците. Првата работа што ќе договарам со Европа, бугарскиот пасош кој што го имат мој бе другари, што ја ги викам економически бугари, му го взимам у контейнер, македонскиот пасош ја има истата моќ. И тука ќе заврши приказната дека има 100.000 македонци што се бугари, да не зборам дека се 25.000 албанци. Добро, ама ова што го зборуваш е под услов да има гаранција. Некаква. Ја не сакам кој... што гаранција бидејќи пак не на сила. Чека се, тоа вака ти е. Се, да. Ја и Јаце сме тука и ја му вика, Маце, сакаш после да одиме у Карпош 3? И од ми вика, да бе, а која ми е гаранцијата кај ќе отидем у Карпош 3? Ќе отидеме или нема да отидеме? Така, значи, значи ако сака да отидеме, ќе отидеме. Значи, таа Европа која те зима и ти вика да, треба да, да тераме тамо, значи, ти викаш, ја го сакам ова. Значи, ја, например... Америка влеземе во таа ЕУ, доколку го не, смениме не, името. Не, го смени ја, не го смени. Зошто не влегов? Че. Е, па исто јас сум што? Ултранационалист за овие работи. Ја во Грција не идам. Добро, ја. За разлика од тие што името ќе го враќа, не може ги вратиме од грчка плажа овде. Секој продолжен викенд. Значи, јас си кажувам, не идам во Грција. Бугарите ни се браќа и сестри, затоа што има 2 милиони македонци таму. Јас сум бил и во Русе, и во Балчик, и во Албена, и Варна. И во Варна, и во Пловдив. Значи доаѓа Тивко ти вика, ние сме македонци, ти знаеме ние што збориме. Макето, макето. Значи макет. Ние треба работиме со нив. И јас на сите бугари им кажам, луѓе, како не разбирате, вие треба како србите. Ние сме девојка и вие ни викате, секогаш сум најубава дотерана, секогаш сум најубава. Факт, устори, ај вака локал патриотска. Ние треба да бидеме битолчанки. Секогаш ги фала. Најдотерани, најубави, најсредени, најгосподи. Така важи, така важна битолчанки. Па релативни и охриљанки. Кога ќе ги прашаш битолчанки како си, убо.
Значи убава сум. Дели, мислам не мисли на лична, него збориме да. Така. Значи ние така треба се чувствуваме со бугарите. А овде овие идат вика шо ким кажат бугарите, вика: "Да, така е, готово. Сега идеме, готово, тука е потопот, после ова ќе умреме." Абе ние шо немаме видено у животот? Сме виделе и да немаме струја, сме виделе и да немаме леп да јадеме. Сме виделе и баскет играме со позајмени патики од другари. Сме виделе една кошула четворица другари да шетнат за да фати едниот девојка. Што е тоа што не сме го виделе? Левис фармер ки менуваме. Ама што е тоа што не сме го виделе? Шо, која сиромашти он ми ја најавува? Овде ние треба да кажеме, чекај, стоп, не е ни се проблем бугарите. Напливот на оваа територија од 25.000 квадратни километри е ка сака да ни ја наполнат со дополнителни 5 милиони останати лица со кои што прво албанците и турците ќе имаат проблем, па после ние како православни. Дали ние како држава им нудиме помош на оние несрекници од руско-украинската војна? Да им речеме, дојдете при нас. Еве ве прашувам. Тие не доаѓаат тука, знаеш. Не, не, ке, а, ако му дадам услови дека може пристап да дојде, дека може да работи. Не доаѓаат, Виктор, значи си... Абе, како се Србија и Црна Гора пуне, да не се многу побогати од нас? Па, реално, да имаат систем. Кај, кој, ама, не, нема, суцо, ние немаме систем да ги привлечеме. Епа. Ке, значи, ке, на, значи поинаку ке функционира. Да. И сега бугарите, значи, тие 3000 бугари што се у Македонија, прво, од тие 3000, 2950 мислат дека, да, ние сме си бугари, тие стварно мислят дека се бугари. Ова ви го кажем сериозно, јас сум се дружил со нив. Тие викат, абе, какви тука, дај економија, дај отворена граница, да заработуваме пари, ни знаат дека не бива работа да тука. Виктор, имаш 50 кодоши од бугарите. Виктор, тие што имаат таква свест, најголем дел дури не се декларират, ко бугари нема да државјанство. Тие од друга страна, да, што ги гледам... Да, е, така, да си ми живи здрав. Затоа што па јас лично знам, од цела Македонија... Знам дека знаеш, затоа... Е, така, мислам, од цела Македонија знам, видец, и од Ресен, и од Битон... Јас се извинувам, бидеќи ние се познаваме, може не се знаеме лично, ми да знаеме уставовите. Е, да, и ние намерно се... Значи, да имаш еден куп луѓе кои се карат по бугарска тематика или потекло или било што, и со мене ве за расправаат, и мора кај нив да се исфрли тој одбранен механизам кој ни е наметнат од некои бугарски политики, дека секој кој не се сложува со нив е србоман. Јас се сеќам од еден период пред 15-тина години кога беа познати форумите и дебатите ово она, јас, знаеш како, дефинирав дека моите ставови се правилни. Тие што од Бугарија пишуваа, и во главном постоја кој им ги провереше IP адресите, доаѓа од нивното Министерство за надворешни и за внатрешни работи, и тие буцка овдека под разни никови, тие ми викаа дека сум србоман, а србоманите ми викаа дека сум бугараш. И ја викам, јас сум, значи, на прав пат. Штом ги класичен македонец. Да. Штом ги иритирам и едните и другите, јас сум на вистинскиот пат. Така. Одлично терам. Е, сега, апропово што кажа, еден куп работи кои се случуваат, еден куп работи кои се реалност на Македонија, ние одбиваме да ги гледаме. Еден од проблемите, кога се менуваше предходната власт, јас се сеќам на говорот на поранешниот премиер кој беше пред Нова Македонија, пред Државна изборна комисија. Говориме за господин Груевски. Да, и он напомена неколку работи што времето се испостави дека тоа што го кажува е точно, дека ќе се смени она околу семејство, маж, жена, дека ќе се удри на джендер политика, што преку образованието гледаме дека се тера, нели двајца родители, двајца мажи, родител еден, родител два, се обидуваше ни системот во претходните неколку министерки ова малку сопре актуелнава со тоа, не го форсира. Јованка мислам дека е малце по... по-конзервативна. Да, така, да. Мислам но, дека кога... зависи нешто од нив. Мислам дека па, е, се држи добро. Не, не. Добро, но... Значи, значи, тоа што се... Дигна рачна во тој дигна рачна. Некој друг дигнал рачна, не тие, тие се Марија... Са, она е министерка. Во споредба со она што беше Мила Царовска, нема, муабед нема. Значи, па и Мила не беше толку категорична, ама добро. Па добро се виде колку е категорична, во неизвино време се што се напре, се напре. Значи, по прашање на джендер, на фамилија, на семејство, на тие прашања. Осте джендер. Не знаеме да привлечеме 500.000 руси и украинци у Македонија и да ги стабилизираме, им речеме денеска веста македонци. Ама чеке, ти имаш една ситуација пред 2-13 години кој имаше конфликт да се дае отворен простор за православни копти од Египет. И таков муабет имаше. Имаше така. Имаше. Значи, поентата... Во уставот ќе влезат и египјаните.
Да, египтяните, да. И по дефолт може да влезат, може и како матична држава да им се води. Да. Мислам, значи, кога више збори? Кога ми ке спори, да. Господин Рубин Земон, кој нели представник, да кажем. Па не, Рубин Земон и другиот кај си каше. Не го знам. Ке ми текне од Охрид. Добро. Добро. Поентата на муабето што е? Ние се доведуваме во ситуација. Ем населението да го губиме, ем тоа население македонско, македонско, од Македонија, се вкупно и етнички македонци си достанати. Не успеваме и не наоѓаме модалитет како да ги привлечеме назад. Со што да ги привлечеме назад? Јас, како вчера се сеќавам, ова беше ситуација пред 10 години, тогашниот вице-премиер Пешевски беше на една средба во Чаев. И директно, пошто се познаваме, разговараме на таа тема, јас му викам, знаете ли зошто е толков притисок викам, кон државните институции? Дури за помала плата, викам, јас знам пријател, тогаш, по тогашни суми зборувам, пред 10 години, се откаже од плата од 28.000 во приватна фирма, за да се вработи во државно за 14.200. И вика, зошто? Затоа што овие пари се сигурни на време, во точен период, работната сатница му се знае, никој не го малтретира сабота недела, никој не го малтретира во ненајавени смени. Тоа се вика 170 дена има слободни во годината. Така е. Ги и сега, луѓето, ја знам луѓе кои заработувале многу пари во животот, биле музичари, биле медиумски работници, биле сеосе, обезбедиле стан, кола, било што за семејството, и се труделе да влезат на работа кај шо имаат стабилност и мир. Тоа значи дека ние низ годините не успеавме да водведиме во приватниот сектор, само да довршам, не успеавме во приватниот сектор да воведеме правила на игра, синдикално здружување на квалитативно ниво, почитување на правата на работниците. Ние го доведовме државниот сектор на ниво на митологизација. И сега што се случува? Младиот човек, оној кој и од тебе, и од мене, и од сите вас, 20-тина години помлад, па може би повеќе. Младиот човек денес, знаеш што века, јас ке рмбам 12 сати, ама да ме платиш. Да ме платиш до 35 за да направам пари, па после да размислам кај ќе одам во животот. Младите денес, со сето она онлайн што се нуди, со сите ти... Еве ќе ви кажам една фарсична работа во оваа држава. Дали знаете дека поло технологиите за взимање пари, од светот, тоа е девизен прилив од страшни бројки со страшни нивоа, како што порано беа дознаките од нашите роднини од Австралија, од Канада, Америка и Германија, кои со тек на време ќе се намалат, пошто нема некои 2, 3, 4 генерации пари ти дава, ти дава пари тој што ти е директ на рода, нели? На мајката ќе, кога ќе умри мајката, нема веќе ти прави, прави, така? Тоа ти албанците таа работа, ка македонците тешко. Е сега. Не праќаат. Е сега. И кај нас го имало, знам од семејство, од семејство. Е така. Поентата кој е? Дали знаете дека вие се уште пола работи кои може да ги направиш во Србија, во Косово, во Македонија, еве, усвари, Бугарија е Европска унија, Косово не е Европска унија, Србија не е Европска унија, вие немате интернет банка во Македонија. Вие еден куп приливи за пари морате да ги правите преку сметки во Србија, во Косово. Зошто? Ние имаме еден затворен економски систем каде што тие млади луѓе кои внесуваат пари во државата, ние ги тераме шверцерски да ги носат тие пари. Затоа нас не не бива. Ние само, не одиме да напред. Кажам нешто во врска со... 2 секунди само за што треба да одиме со... Ајде, кажем... Само 2 секунди. Не, да знае целата јавност. Навивачите на СДС, што се јавуваат како аналитичари, бескруполозно лажат дека во Грција се започнува да се учи македонски јазик. Тоа се инцидентни случаи. Значи, после оне попон кај беше цар княз, нема никога наследник, на да знаат. После во Скопулус, нема наследник. Они пеат песни кои што си ги пеат луѓето и тука ќе заврши приказната. Така да на тие аналитичарите да престана да ги лажат граѓаните во Македонија. Дека нешто се случило. Нема сила таква, има луѓе наши што одат, што се паметни, што се умни глави, гледаат што се случило. Нема и стравот им е толку голем на тие македонци тамо, кои што више гото не се чувствуваат како македонци. Така да, еве, последно предупредување. Следниот пат, кога ќе дое некој таков да кажува дека пред мене, еве тргнала работата. Ке тргнам со
сериозни обвинувања. Коментираме тоа со струјата, постојано електричната енергија што го кажува Ковачевски, како тие донеле. Тие дадоа на нивните бизнисмени да имаат собствени. Тоа не е проблем на бизнисмени. Па не да дуваат за себе, што има државата тоа, тоа е тешко. Тоа се стратегии што се прават со години. Тоа не е негов одлука од пред година две. И само ко спомнеме струјата, пред одиме кој реклами кој што рече, имаме една многу интересна ситуација. Ни се најавува дека ќе има ефтина струја од 1 јули 2 сати, од 2 до 4 ефтина струја. Ама заборават една работа да кажат, дека од 1 јули нема веќе ДДВ-то да биде 10%, туку 18%. Така да, на обичниот народ да му кажам вака најдиректно, најфронтално. Ако сега сте имале 2000 денари сметка, вистина е ке имате од 2 до 4 сат ефтина струја и сметката кој ви дојде ќе ви биде 2300. Тоа е тоа. Тоа се повторно. Пластично. Да. Имаме уште многу теми. Ако има ефтина скандали кои што остана, додека зборуваме, предпоставувам уште десетина се набројле. Така што со нас е Виктор и Александар. Бидете со нас, се враќаме веднаш по рекламите. Се враќаме во За или против. Мои гости се Виктор Грозданов и Александар Истевски. Виктор, дали работите се враќаат во нормала и преку една димензија што се вика спорт? Пример, Пелистер и Вардар. Некој се враќа на врвот, некој се враќа во прва лига. Почнува ли она враќањето на во нормала и на вистинските вредности македонски? Па еве и преку спортот. Ти си малку навлезен во ова исто. Само малку. Значи, толку не сакам поише. Да. Природно не гледам спорт. Прво, во делот на сите јунаци што се колнат во македонскиот јазик и за оние во албанскиот јазик, на целата јавност од Македонија кажувам дека Арена Спорт, Спорт Клуб и Евроспорт, значи во Македонија постои официјален македонски јазик и бидејќи медиумите не се албанофобични, значи може да има втор јазик, природно да биде и со албански спортски коментатори. Значи тоа е нешто што само Виктор Грозанов, Данијел Димински и Бранко Илиевски го бркаат 12 години поред. Агенцијата за медиуми не една, неќе воопшто да разгледува на таа приказна, тоа во некој друг свет и сега да се вратам во спортот, бидејќи народот треба да гледа спорт. Значи ако немаш спортски коментатори кои што ќе го величаат спортот, како тоа инаку би одело? Значи, јас после долг временски период се почувствува фудбал во оваа држава, без разлика што јас ставиам за Вардар и така натаму, Пелистер во Ракомен стана шампион. Што е за мене убав чин. Значи, Пелистер е лулката на ракометот во Македонија. Така е. И сака нека збори. Така е. Значи, Пелистер беше во второ место во Југославија, не беше Вардар. Спориме за Ракомен. Така е. Фудбал, значи, секоја чест на комитите, на сите оние дечки што се запознавме, што нешто малце помогнавме. Така, срца, со срце и збориме за 10.000 луѓе што по нешто по денар, два што помогнали така натаму. Алалди име како издржа машки и отидо да го бодрат Вардар во средка Вадарци. Јас им ги знам маките како сето тоа изгледаше. И осеќам дека државата се враќа на во колосек. Бидејќи Вардар е и Пелистер се државата. Не државата, општеството. Како што? Па дор, како сакате. Државата, за мене клек... држава. Државата е клекната на колено. Општеството се второ, се на сите политички партии да им кажем вака. Комити, чкембари, не се бандити. Не се тоа идиоти кои што сакат да ги представат. Точно. И тоа се вистински патриоти кои што си ги сакаат собствените клубови. А политичките ти позадини на одредени личности кај нив, тоа е нивна работа. Тоа не смееш никако да му влезеш во таа работа. Очекувам победа, Караорман, Стружанка, Струга, као Ракомет и така натаму, да се вратат на старите стази. Очекувам Скопје од автокоманда, сеја изгуби за жал. За нивна жал, од Вардар за мене, среќа нормално. Изгуби од Вардар да дојде во прва лига и така натаму. И да им препорачам на едни албански политичари да не гаат надеж, прво да не го местат Артан Груби. Ова сериозно го зборам. Јас обично ви гаат, кај не ме садиш, тамо наоѓам информации. Да не го местат Артан Груби, значи не може он за све да биде крив во оваа држава, да престанат да гаат надеж дека Вардар ќе пропадне.
да си го забораат тоа. Да не влеземе во други филмови за кои што се они поголеми кукавици. Артан Груби бар се однесува па малце по-храбро од нив. Еве вака директно предупредување. Го испуфали. Не, не го фала Артан Груби. Во местот заради затоа што Артан Груби се однесува многу, кажав минатиот пат во ваква емисија, кажав како што мислам за него како се однесува, мисли дека ова на мајка му имањето, меѓутоа во овој дел околу Вардар го местат и точно се знаат кои се. Знаеш, тоа е моја лична сара. Вака, околу спортот убаваше наша ве таа тема. За почеток сакам да му честитам на ФК Вардар што се враќа во првата лига. Во која состојба е клубот? За многу години. За многу години. Јас мислам дека за силна македонска фудбалска лига, во првата македонска лига мора секогаш место да има и за Вардар и за Пелистер. Најголеми тикони, најтрадиционалното дерби, најтрадиционалното соперништво, но јас сум највоодушевен од една работа. Кога Комитич Кембари си рекоа за една работа, дојдете, безбедност ви е гарантирано, што порано не било случај, имало закрвеност тешка, мене ми е мило што тие два македонски клуба дојдоа до ниво да си покажат почит еден на друг и... Па добро, и не баш некој утакмици, не баш така. Ако, види, пред тоа, да. Почита е да нема зла крв непотребно. А кога, нели, се состануваат еден со други кога се прекупуваат, тоа е најнормално. Тоа е дел од, нели, од тој фолклор, од таа и иконографија и гледање на нештата. Честитки на Вардар, се надевам дека Вардар ќе закрепне, ќе се одземе клубот од личноста која го води, која не го води всушност, која само на хартија го чува. Комитите секоја чест за ова што го направија. Јас за прв пат гледам во Македонија да клуб кој беше заглавен до дно, заедно со тренерскиот кадар и фудбалерите, каде што играа со деца од по 18-19 години и возрасни фудбалери во своји средни 30-ти, секоја чест за ова што го направија, ала алим вера. Второ, честитки и до ракометниот клуб Пелистер, кој по 19 години пауза, последен пат Трифу Костовски кој го финансираше 2004-та, по 19 години многу обиди станува шампион. Се надевам дека наредна година ќе покажи многу во Лига на шампиони, ќе ја врати битола како ракометна мапа во Европа. Апропо севкупно за спортот во Македонија. Мислам дека спортот е една нешто што го сплотува народот. Задниве неколку години имаше обиди сето тоа што беше инвестирано и направено, иако беше направено со многу пропусти, со многу грешки, можеби со многу злоупотреби, не навлегувам во тоа, но сепак не имавме една ситуација каде што пред десетина години имавме една експлозија и во репрезентативниот и во клубскиот спорт. Да не забораваме дека истиот тој Вардар кога спомнаме во фудбал, пред само 6-7 години играше во групна фаза на Лига на Европа. Имаше тра и одеднаш мистериозно се разбега играчи, па долгови, па трансфери. Мислам дека најголемата грешка... Мистериозно влезе политиката од актуелната власт. Така е. И најголемиот проблем каде јас го гледам? Најголемиот проблем го гледам со тоа што ги гледам соседните држави или останатите држави од источниот блок, да кажеме, и ЕКСУ, што не најдоа доволно квалитетни и сериозни луѓе, поготово од бизнис секторот, да им се препуштат клубовите, но да им се препуштат и терените и стадионите. Ние се доведовме во ситуација да речи си ниту еден клуб во Македонија не поседува свој стадион. Не мора да го поседува за да го отуѓи, него да го има на трајно користење, тој да го одржува и да го средува. Значи еден стадион на ЈНА, пример во Белград, не е ништо сменет задниве 30 години од време на бивша Југославија. Ставени се столчиња, може нешто ситно, клубските простори. Но не е кираджија. Ние се доведовме во ситуација да и ФК Вардар и еден куп клубови во Македонија да немаат матичен терен, да немаат свој стадион. И апсолутно ја поддржав одлуката пред 7-8 години кога беше, кога одредени општини, кога видоа дека тоне спортот и дека нема нигде каде да оди, што одредени градови како Штип и некои други, не знам се примери кои можам да ги кажам, како локална самоуправа ги превзедоа клубовите, самите играчи ги сведоа, може би на некој полуаматерско ниво за да играат за 500, 700, 800 евра, што во модерен денес фудбал е смешно, но барем направија тие играчи во тие градови да екзистираат, да функционираат и да направат еден солиден фудбал. Сега неодамна се смееше јавноста за изјава, турски тренер кој беше тренер во Гостивар кој влегува во прва лига, вели Македонија има дури во втора лига исклучително. Како? На Воска. Не, на Гостивар, на ФК Гостивар. На Воска.
Воска исто влезе во прва лига, но збориме за ФК Гостивар. Аха, добро. Тренерот на ФК Гостивар, пошто газдата е турчин од Турција, вели Македонија има исклучително ефтини играчи, за мали пари играт, пошто знае таму, а се благодарни и вредат многу повеќе од некои турски играчи кои кој јас сум ги тренирал, а земаат 10, 20 или 30 пати повеќе пари. Така да иднината кај нас е вложување во спортот, не за инстант успех. Не со милиони и со огромни пари да пробаме да освојуваме титули се, треба да го примениме за секој спорт, данскиот и шведскиот модел. Тие немаат скапа екипа во ниеден спорт, али гледате, прајкеат, креираат играчи или Србите во ракомет. Србија нема ниеден јак клуб во ракомет на највисоко ниво, а гледате во Европа, српски ракометари сегде. Ги креира и ги пушта, не ги форсира по секоја цена. Следната тема ја поврзуваат судиите. Ги има и во спортот, во фудбалот, а ги имаме и во едно друго нешто што се вика судство, има 4% доверба, која што според многумина и е премногу 4%, дека е дури и под тоа. Зборуваме за една шлаканица која што минатата недела дојде до македонските судии. Зборуваме за случајот од Страсбур, за Елена Доцевска-Божиновска, нешто што отвара една болна тема. Оваа пресуда, исто така како и ова што се случува во спортот, навева надеж за враќање на работите во нормала. А работите во нормала, според мене, никогаш не може да се вратат во Македонија без она што се случи во 27 април, а Елена Доцевска-Божиновска е дел од целата таа приказка. Како гледаш на ова што се случи, оваа шлаканица од Страсбур, и дали е повторно навестување на некои подобри времења, црни за некого, за оние што се на власта, а малку поубава иднина за Македонија? Прво за 27 април, ако сакаме разговараме, прво треба се вратиме 2 години предходно или 3. Кога ги избрка пратениците со обезбедување кој ги извади од сала. Добро. Да не добро, збориме, тоа беше црн петок, четврток, среда. Да не збориме тоа дека дојде луѓе да протестираат и најаднош носиш ти уште 20.000 луѓе да те маваат со камења. Ја бев таму. Добро. Тоа е 2012 година. 11. Значи, не е тоа баш така забавно, вака како што изгледа. Значи, некој немаше сериозен демократски капацитет и таа работа, ми е жал за овие што се затворти, врска немаат со оваа работа. Колатерала. Значи, тие немаат никаква врска. И приказката за причината е значи, последица. Тоа е едната работа. Втората работа. Значи, кога се оди обвинителен акт, не можеш ти со 5% докази да одиш. Ја те мразам и са готов си. И не прифаќам ништо твоите докази како одбрана. Ма не, види, тоа ти е вака. Ко за мене и за Александар Гарант, сигурно ги ја мислите разговори. Абе, пази шо збориш, бе, човече, бе, леле, бе, ке те уапсат, ке те... Пари не сум украл, не сум коцкар, не сум наркоман. Не сум хомофобичен, ама не сум хомосексуален, сакам жени, што да правам, тоа е тоа, пробам да почитувам народ, имам 3 деца, не знам, ете, тоа е тоа. А сакам да зборам. Сакам, гледам што ми правите. Не само на мене, гледам на, и на другари и така натаму. Ете, сум собрал храброст, му поише зборам. И не можеш да ти на чувство да ми одиш на мене. Тај се, ке ти натовариме се. Ке ти натовариме се. Не разбирате, ева, например, ја Стефан Богоев, што е подпредседател на СДСМ, за 1 ТВ, за рекетот со Боки 13 и така на тому, и за намештајката што има направено кон Јасне Арцеговиќ, би сакал да го удавам вака, туку у чашка ракија, она најмаличката. И за Вујпото на моите деца, што му измисли дека немале банкарски гаранции, и за Стефче Кимовски што сакаше го уапси и така на тому. Значи, на чувство да оди. Ја имам чувство, сакам да го уапсам. Ама треба да имам докази. До сега сум стигнал до 60% докази. Ама треба да имаш 150. За ти паднат 30, за да дојдеш да може тако нешто да направиш. Значи, едно е чувството. Ме разбирате? И сега нормално, како си каше господја, од Куманово, мислам дека, да, така? Да, значи, било у кабинетот кај Трако Велјановски. Добро, и шо ти било у кабинетот на Трако? Ја држава матретира... Шо, вадеше пушко митралези таму и викаше, сега си ту за дзид? Да. Не разбирам што направил. Да. Што е она организаторот во целата таа приказна? Так. Организаторите се знае кој може да биде, само од позиција на моќ. Ама знаеш фразата, ако не можеш помагарето, одираш по... Ама глеса, само... и она, и паѓа пресудата, не и вика дека не е виновна, туку дека постапките на притворите се, овако како сека, злопотребени. Па луѓе, да бе подсетам која е Лиле Стефановска.
Сите заборавија, сите. Кежо, мајсторе, уа, лево, десно. Кежо ми е личен другар, збориме за Томислав Кежаровски. Не. Знаете кој го обвинува? Лиле Стефановска. Так, и ги има прекршено сите правила. И седи горе. И она си купува стан од 200.000 евра на викај. Заштедив бе? Абе, жити, мајка. Како се штеди бе за стан? Ако мисли дека иде со автобус, така е дома, како да. Тоа? Так. Не било така, вака било. Чекај, имав стан, немав стан. Таа истата Лилија Стефановска после удри по други луѓе. Па у СЈ оставивме. Па Катица Јанева. Па чекај бе ти, сестро Катица Јанева. Најмала рака да е нормална власта и викаш, сега си заштитен сведок. Хај сега да кажеш сега све. И кој ќе почне да кажува, тука имаш нарачки. Мислам, сега збориме поштени. Народот нормално не верува во судство и затоа не предупредува. Гарантирам дека и тебе ти зборат исто. Затоа не предупредуваат. Пази што збориш, чекај, внимај. Во што сум направил? Ќе се собриш по скали, у висока зграда. Да, у високата, да. Значи, што е тоа што сме го направиле? Зашто не смеем да зборам? Признавам дека оваа власт, значи го признав и минатата емисија и сега, никој ми се нема за кането. Ниједен. Признавам се. Да. Значи, сакам да кажам, затоа е довербата нула. Значи, не можеш ти некој си обвинител, барал да стаат жената у притвор. У Господ знае какви услови. Ќе го обвинува директорот на шут каде кон бил крив. Тие се условите у затворот, кај да те стаи тој? Шо можеш да направиш ти? Ебе, јак да бидам директор. 5 кели, 4 се зафатени, ти идеш у првата слободна, така? Отприлике така некако му дај. Ти знаеш дека полуѓе во ходник спијат. Ма нема услови. Не, тој не нема крив. Грејење, нема услови, нема ништо. Кој треба да го прави тоа? Значи, сакам да кажам да се престане. Значи, прво се знае, у притвори идат убици, педофили, силувачи. Арами. И да речем арами, што не извршиле тешки крај. Стопански криминал. Да речеме, е такви дела кои што можеш да лежиш затвор, не можеш у притвор да ме тртнеш. Еден долгогодишен адвокат, мислам, пријател мој, ми рече вака. Само да кажам, дека мојот дедо судел на смрт или на слобода, и судел и за убиство, и судел и за стопански криминал. Кога сум се родил, ја отишел у пензија. Он, од него сум го научил. Ева, еден адвокат, мој пријател, кажуваше, вика, јас, вика, предпочитам во Македонија, вика, да работам стопанско право, нели, деловно право, вона, вика, со кривично, вика, најотворено ми кажа, во кривично право, вика, се се решава со пуштање на нешто, со частење, так, со голуби. Со голуби, да. А вика, најлошо е, вика, ако имаш политички процес. Зошто? Тоа што никој, вика, не може да ти помогне. Ако решила актуелната власт, да, а ти си да, дел од друга структура, да те, што вика, да те лежи народски, моли Бога да бидат благи, моли Бога да имаш грб во јавноста. Толку, вика. Во кривичното дело, вика, се има тарифа, што јас не сум знаел, пошто не сум бил никако инволвиран, и, вика, се друго, вика, можеш да се надеваш на... Е сега, ради се ова што јас и ти го кажав, ми ради се ова што се случува, ти имаш тоа. Тоа што се случува, тоа ниво на доверба. Е сега, каде е проблемот со Западот, со тој кој нас не учи или не менторира? И ти е пратисто. Знам. Токму затоа, имаше една ситуација каде што се велеше, дека се треба да се распушти и да почне ново. Што ни рекоа нас? Истото. Немојте да чепкате. Немојте, втора работа. Ние направивме. Да знаеш, извини што ти влетов. Секое разрешување и на најнелегитимниот судија или обвинител се смета за притисок врз судството. Судството. Е така. Е сега, каков проблем ние имаме? Ние имаме проблем каде што сакавме да отстраниме постара категорија на луѓе, иако баш Западот баш ги негува тие стари луѓе, па ги Night Court, ако го гледаш Каприо судијат има 80 години. Кај нас, пример, кај нас единствено можеш во уставен и во врховен да бидеш во пензионерски години, а да останеш. Во било кој друг суд, нели, они апелација основен овона, ти доаѓа годиште за години, те праиќи у пензија. Човече, тие ликови се најплодни да го оставиш на 70 години да суди. Тој највише знае. И најмногу знае, и најмногу може да осети превара и се. Имаш еден друг предлог, вика, па ние креираме па вечни, вика, ќе го оставиш па цел живот седи. Па имаше еден предлог што еден мој пријател од адвокатурата го велеше, вика, во судство, вика, треба да има еден мандат од 9 години и толку, или од 7.
толку вика и после вика нека се снајди да видиме дали. Второ, она категорија при избирање на оние високи позиции, вика истакнат правник, не адвокат, не обвинител, не судија, истакнат правник, истакнат правник може би библиотека работел. И се ти рачуне го ставаш во врховен или во уставен. Значи, тие терминологии пак доаѓаат од проблемот на политиката. Поголемиот проблем е што самото судство не најде модалитет помеѓу себе да се само регулира. Ти на крајот доаѓаш, еве, бираш, нели, председател на судски совет. Ете, со Весна Дамевска. Ете така. Па гледи се. Ама не, земи так. Прво како беше она избрана, па како беше смената. Двете беа нелегитимни. И двете. Така, така, и како така. Дојде и како си отиде. Так, и на крај доаѓаме да се расправаме дали Гордана Дубњак требало да биде портпарол или не требало да биде портпарол. Па жената има мислам дека има околу 60 години. Дошла до зенитот на новинарството. Па зошто да не? И зашто да не биде портпарол? Па знае, са јас ја закачам заради незините другари од еден ТВ, тоа по природен пат. Али тоа е една господја која што е мајка на два сина и така натаму. Една воспитана жена. Сега. Виктор, проблемот е за било што. Немање мерит систем, немање стандарди и немање реална принципиелност и објективност. Така. Секогаш е кој си, чи си, како си. Завршуваме проблем. Зато и не било. Проблемот е немање време. Нема време. Немање време, така што ви благодарам на двајцата што бидете мои гости. Ми беше задоволство. Кога ќе бидам уморен, да си знам да ќе ве викам почесто, да, така. Да, истениот пат ќе си. Да, и до 3 сати. Да. Јас имам по 2 сати искуство гостување, радиски имам по 4 сати, така да 1 сат е. Лагам многу кратко не викаш. Да. Ви благодарам уште еднаш, ми беше чест. За новогодишно. Ви благодарам, да, секако. Ви благодарам уште еднаш и на вас. Благодарам што бевте со нас, да сте ни живи и здрави. Чувајте се. Много. Супер, там.